Се асфалтира најкритичната делница во регионот, патот Крупиште-Пробиштип. Првиот асфалт е поставен на потегот помеѓу селата Пишица и Трооло, во должина од околу 2 километри. Едната коловозна лента е веќе завршена, а во моментов се работи на асфалтирање на втората. Изразувам благодарност до вас, почитувани сограѓани, за досегашното искажано трпение и разбирање. Во исто време апелирам за исто во наредниот период, затоа што се врши целосна рехабилитација и реконструкција на самиот патен правец и ве уверувам дека ќе добиеме квалитетен пат, изработен по сите стандарди. Истакна во писменото соопштение градоначалникот на Пробиштип Драган Анастасов. Делницата Крупиште-Пробиштип е во должина од 18 километри. Околу 6,5 километри беа во катастрофално лоша состојба и таму беше направен ископ од 1 метар и поставување на нов тампон за стабилизирање на земјиштето. Инвестицијата за целосна рехабилитација на овој патен правец е 3,4 милиони евра.